Кога 300 Ледо сонува за неговата совршена куќа, тој сонува големо. Неговата идеална куќа потекнува од архитектурата од раниот 20-ти век, која содржи најмалку 12 спални. Но засега Толедо, кој е роден во Лос Анджелес, живее во изнајмена двособна куќа, во која рачно ги изработува неговите совршени минијатури. Толедо работи на неговата куќа веќе 2 години. Шпанскиот стил во Калифорнија е многу чест, особено во 20-тите. Нема место во Лос Анджелес без куќи во шпанска архитектура. Се работи за мешавина од реалност и фантазија. Многу е тешко да се влезе во тие куќи, но сепак Толедо нашол начин како тоа да го направи. Ке одам на вистински веб страници каде се продаваат куќи кои се во ист стил и потекнуваат од ист период. Ке ги видам оригиналните детали. Така се инспирирам. Рамката на куќата ја прави од дрво. Нема вода бидејќи Толедо стравува оти ќе ја уништи конструкцијата. Подовите пак се покриени со вистински плочки од околу 6000 мали парчиња, кои тој ги бојадисува рачно. Минијатурните светилки се рачно изработени. Садовите и мебелот ги купува на аукција и ги обработува повторно за да се вклопат во дизајнот. Ова е експеримент при кој користев различни техники. Уметнички декорации, мурали и рачно обоени плочки ја прават минијатурната куќа не само прекрасна во шпански стил, туку и во медитерански. Се истакнуваат минијатурните перници и античките слики. Најдов книга во која има информации за различни шпански стилови низ историјата. Направив слика, ја испечатив, ја ставив во мала рамка. Ниту еден деталј не е толку мал. Мијалниците се малку ргосани, а лустерите се покриени со пајакови мрежи и прашина. Вели дека еден потенцијален купувач понудил да купи негова креација дури за 80.000 долари. Толедо вели дека толку пари му се потребни за учество на неговиот собствен дом, кој вели дека нема да биде толку величествен, но оти ќе биде вистински.